Па има одреден пат, што е нормално и очекувано. Ние во периодот јануари-март 2020 година имаме наплатено вкупно 19 милиарди вкупни даночни приходи. Тоа е некаде 13,3% намалување во споредба со планот кој што го имаме за реализација на даночните приходи. Односно 3,7% имаме потфрлање на вкупно ниво ДДВ добивка и персонален данок, односно данок на личен доход во споредба со истиот период лани. Има една позитивна работа дека од 6,7 милиарди вратен поврат оваа година е нешто повеќе од 13, односно 14% во истиот период лани. И тука исто така сакам да напоменам во оваа прилика дека максимално сме посветени на обезбедување на редовност на повратот, иако заедно со Министерството за финансии направивме еден интерен договор, динамиката на враќање, односно редовност на повратот, доди пред се кај оние фирми кои што се опфатени со овие кризни мерки, односно кои што имаат претрпено најмногу штети.